Пензионерите денеска одржаа годишно собрание и се договараа околу економичното работење согласно потребите на здружението. Кумановското здружение размислува да го намали бројот на граноците, но и за поделба на ингеренциите помеѓу различните функции. На денешната седница треба да донесеме измени и дополнувања на статутот на Здружението на пензионерите. Втора работа е, треба да усвоиме, собранието да усвои годишна сметка на остварени приходи и извршени расходи во текот на 2016 година, исто така и на солидарниот фонд, а потоа имаме на разгледување проект за социјално-хуманитарна помош на пензионери. Кумановското здружение е најголемо, но има и најголем број активности. Се предлага посебни претседатели на извршниот одбор и на собранието. Се предвидува големо намалување на бројот на ограноците на пензионерите, зашто е голем бројот. Има 35 ограноци. Треба да ги намалиме на најмногу на 25. Исто така, имаме 51 член во собранието на Здружението на пензионерите. Поради тоа, заради економично работење, предлагаме да се намали бројот на делегатите од 51 на 35 членови. Во Кумановското здружение, кое ги покрива териториите на Куманово, Липково и Старо Нагоричане, има околу 13.000 пензионери.